Не пол месец по последниот натпревар од есенскиот дел, Еурофан Пелистер 2 повторно е во тренажен процес. Голем дел од работата завршивте со импресивната есен, но сериозно му приоѓате и на она што ви следи. Што да очекуваме во подготовките и во вториот дел? Така, па денеска ги започнавме подготовките за вториот дел, кај што имаме шест кола кои треба да ги одиграме од вториот дел од полусезона. Треба добро да ги одработиме овие 20-тина дена до почеток до првенство и спремно да ги дочекаме тие шесте натпревари, кај што треба да верификуваме пласман во плейоф. Значи, ќе одиме на секој натпревар на победа, па ќе видиме што и како сме сработиле. Каква сатисфакција за вас како стручен штаб е и повикувањето на многу млади ракометари во репрезентативниот дрес? Цветановски е дел од Европското првенство, како и голманот Трајковски. Ќе беа уште два-тројца ракометари. Ако не беше COVID-19, тоа сигурно е голема чест за клубот и за стручниот штаб. Така, па огромна сатисфакција и на клубот, значи, сметам дека ние сме едно семејство, Еврофарм Пелистер и Еврофарм Пелистер 2, кај што имаме голем број на репрезентативци и им посакувам успешен настап на престојното Европско првенство, како на нив, така и на цела репрезентација на Македонија, достојно да не претстават на ова Европско првенство.